Наместо кафе, една година пиев мед и лимун и еве што ми се случи. Нашите предци велеа дека медот лекува сѐ, само ако го земете во нормални количини секој ден. Една жена спровела еден вид експеримент, една година пиела вода со мед и лимун секое утро и ова е нејзиното искуство. Пред една година бев тешко болна од грип. Лековите од аптека не беа особено ефикасни. Една жена ми препорача секое утро да пијам топла вода со мед и лимун. Се разбира, реагирав скептично на нејзината препорака, но сепак ја слушав. Но почнав да го сакам овој пијалак, вели жената и додава дека тоа трае веќе една цела година. За тоа време, вели таа, нејзиното тело се трансформирало на сосема неочекуван начин. Не сум настинала веќе една година, немам стомачни болки. Треба да се каже дека никогаш не верував во моќта на народната медицина. Бев роб на аптеките. Ме болеше стомак, пиев апчиња, страдам од хроничен замор. Пиев витамини, апчиња и слично. Ниту една година не се откажав. Главоболките ми се минато. Сега носам мед и лимун каде и да одам. Оваа жена вели дека повеќе не пие утринско кафе и многу лесно се буди. Нејзиниот коктел од лимун и мед ја спасил од зависност од кафе и главоболки. Таа додава дека сега има многу повеќе енергија, одлично спие и наутро е секогаш насмеана. Порано ми требаше скоро еден час да се разбудам целосно. Сега не сум нервозна и не им проповедам на моите сакани. Заборавив кога последен пат почувствував напнатост во првиот дел од денот. Луѓето околу мене станаа поздрави и ова е најголемата надградба. Го убедив целото семејство да го следи мојот пример. Така, минатата година ниту јас, ниту целото мое семејство не заболевме од грип и други зимски маки, рече жената. Рецептот за магичната напивка решила да го сподели и со сите. За една чаша пијалок исцедете половина лимун и додадете една лажичка мед. Се прелива со топла зовриена вода. Пијте секое утро по будењето. Вкусот на овој коктел може да се промени. Сѐ зависи од медот и лимунот што го конзумирате. Понекогаш е кисело, понекогаш е премногу слатко. Поради болката што ја чувствувала, оваа жена барала медицински сајтови за да дознае за што точно се работи. И таа сфати неколку важни работи. Овој пијалак ве штити од инфекции на уринарниот тракт. Лимонот и медот го стимулираат дигестивниот тракт, а исто така го хидрираат дебелото црево. Како резултат на тоа добивате одличен лек за запек и циститис. Напитокот е диуретик, а лекарите велат дека е целосно способен да ве заштити од проблеми со уринарниот тракт. Го подобрува варењето. Секој дел од овој пијалак го поддржува вашиот дигестивен тракт. Лимонот и помага на жолчката да произведува повеќе течност. На тој начин храната подобро се обработува, а од неа добивате повеќе хранливи материи. Медот има моќни антибактериски својства, па затоа совршено ве штити од какви било инфекции. Исто така предизвикува желудникот да произведува повеќе сокови кои му овозможуваат на телото поефикасно да ги елиминира токсините. Од истата причина, полесно ќе ја контролирате телесната тежина. Ве прави да блеснете со здравје и убавина. Лимонот дава многу придобивки за кожата. Помага и за прочистување на крвта. Телото, ако го храните со лимон, побрзо произведува нови крвни зрнца. Водата го стимулира производството на колаген, што е многу корисно за вашата кожа, објасни таа. На крајот на сите им порача: „Силно ви препорачувам да почнете да го пиете овој пијалак. Освен тоа, многу е вкусен. Само пробајте го.“